Ako go gledam, znači da ga postoji. Da li bi se soglasili s ova izjava? Ova detska igračka od Aikula što ja držam vo race je realna. I možeme da tvrdime deka таа postoji. Но дали ќе поверувате и ако видите фотографија од Aikula како плива на поплавен автопат? Можеби на прв момент ви звучи нереално. Но што ако фотографијата е надополнета со информации дека ураган удрил во подрачје каде што има Aikuli и дека океанот навлегол на копното? Погледнете уште еднаш и размислете. Дали ова Aikula е вистинита колку и нашата играчка? Да не ве држиме во неизвестност, фотографијата е лажна. Истата ова Aikula се појавува и во трговски центри, од моралишта, метроа како ново верувале или не тврдење. Оригиналната објава е на National Geographic, направена во 2003 година. Кога сме кај National Geographic, познато е дека нивни тимови често се во природа и во директен контакт со диви животни. Но еден таков контакт се покажал исклучително непријатен. Фотографијата со наслов «Снимањето тргна на лошо» брзо се прошири низ социјалните мрежи. На неа гледаме филмска екипа како бега од мечка. Но истражувањето покажа дека група филмаджи од Колорадо решиле да се забавуваат, па одглумиле како бегаат во природа. Мечката е додадена подоцна. Секако забавата продолжи, па замислената опасност низ годините почна да добива и нови форми. Како да ги препознаете лажните фотографии? Без грижи. Нема потреба да бидете јасновидци, ниту детективи. Доволно е да познавате алатки за проверка на визуелни содржини. За среќа, такви алатки денес има многу. Можеме да ви ги препорачаме. Тейвај, Тинај, Јандекс, Фотофорензикс и секако, пребарувањето фотографии преку Google. Едноставни се за користење. Ја закачувате фотографијата во полето за пребарување и чекате да се појават резултатите. Не бидете изненадени ако откриете дека фотографијата нема никаква поврзаност со вистината. Како што можете да видите, гледачот може често да биде наведен во погрешна насока или пак да биде доведен во заблуда. Некогаш тоа се прави од забава, но многу почесто реалноста се искривува за постигнување одредени скриени намери, како предизвикување страф и паника, заземање страна, наметнување мислење кај јавноста. Ставете рампа на напливот од дезинформации, зашто тоа што го гледате не е секогаш вистина.